Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Дозволете во моје лично име, но и повторно од името на ВМРО-ДПМНЕ да изразам најдлабоко сочувство до семејствата и блиските на луѓето кои да страда во страотниот пожар во ковид бараките во Тетово. Никогаш нема да можеме да ги заборавиме трагичните сцени. Нашите луѓе, нашите граѓани не смеат да го губат својот живот во објектите каде треба да се лекуваат и да се спасат. Животите на тие луѓе, на пациентите, но и на нивните блиски, кои загинаа во Тетово, секогаш биле и секогаш ќе бидат одговорност на државата и тие кои што го менеджираат здравствениот систем. Не сакам премногу да ве подсетувам дека ние во минатото во неколку наврати подсетувавме и предупредувавме дека некадарни луѓе, неспособни луѓе го менеджираат здравствениот систем. Дојде дотаму работата што тие луѓе ја чинат Македонија огромна стапка на смртност која што е резултат на несправувањето со COVID-19 пандемијата, која што стапка на смртност е највисока во Европа, за доцната вакцинација, хаос со мерките и политизација на истите. Почитувани присутни, оставив 3 дена, затоа што мислев дека ако се неспособни по работа, нема да бидат толку неморални. Но тие, за жал, можеле да бидат и двете работи заедно. Уште првиот ден, ВМРО-ДПМНЕ побара оставка од морални и функционални причини. Но веќе е јасно дека доколку во нормални држави министрите даваат оставка поради тоа што имаат доцнење од 5 минути на работното место, во Македонија имаме 14 изгорени тела, 14 невини жртви во болница која е надлежност на државата. Министрите и владата, за жал, не чувствуваат одговорност. Наместо оставка поради морални причини, министерот за здравство, видовме партиски, штабски, инструирана кампања на организирано жалење за фингираната оставка на министерот за здравство, која патем ја дал до премиерот, а не до институцијата која што го избира, а тоа е Собранието. И истата таа институција, Собранието на Република Македонија, ја констатира поднесената оставка. Фотелијата на Филипче не е поважна од вистината за 14-те прерано сгаснати човечки животи. Кога знаеме дека тие кои што треба да имаат највеќе одговорноста, да имаат најголем морал, тие за жал тоа не го чувствуваат. Ја молам јавноста да се насочи кон она што е поважно во овој момент, а тоа е вистината и нужноста од кривична одговорност од која не смее да има бегање во случајов. Она што во моментот е најважно, не е оставката на министерот за здравство, таа треба час поскоро да се случи, туку одговорите на следниве прашања. На кој начин и со каков квалитет е градена болницата? Какви биле проектите и тендерската постапка? Дали има дозвола за употреба на објектот? Зошто немало противпожарни апарати и систем за противпожарна заштита? Зошто роднините на пациентите се грижеле за болните и дали причината е недостаток на медицински персонал? За да се дознае се тоа, потребна е истрага, која ќе биде неутрална и објективна. Наспроти тоа, по текот на вчерашниот ден, прочитавме дека Зоран Заев самиот добивал детали од истрагата и веќе не се крие дека е во постојана комуникација и координација со неговите партизирани СДСМ обвинители. Ево, почитувани, се вика заробена држава. Веќе нема да бидеме хибриден режим, можеби хибридниот режим ќе биде минато, сега влегуваме длабоко во заробената држава. Наместо истрагата, која што подитно треба да започне и да се занимава со одлуки на Министерството за здравство, владата, кои предизвикуваат смртни последици на наши сограѓани, таа истрага
предводено од штабски, партиски СДСМ обвинители, на дневна база го информира премиерот, кој попатно е другар и бизнис партнер со министерот за здравство. Каде е тајноста на истрагата? Кои се обвинителите кои го информираат премиерот за истрагата? Не е ли тој во кругот на лица за кои треба да се спроведат предистражни дејства? Знае ли премиерот кои лица би биле сведоци на обвинителството? Ќе му ги каже ли на својот другар и бизнис партнер тие лица? Ќе влијаат ли тие сведоци од позиција на моќ? Ќе организираат ли одбрана? Можат ли од позициите кои ги имаат да кријат, именуваат документи? Има многу прашања и во интерес на истрагата, во овој момент тоа треба да биде приоритет и треба веднаш да се заврши. Затоа, почитувани, ВМРО-ДПМН во следниот период ќе превземе повеќе чекори во насока на расчистување на оваа тажна трагедија. Дозволете ми денес да ви информирам за првиот чекор. Даваме рок до вторник рано предпладне министерот за здравство и неговиот заменик да ги достават своите оставки до собранието, како би можело тие да бидат констатирани на почетокот на веќе закажаната нова седница истиот ден. Доколку не бидат поднесени овие оставки, протеничката група на ВМРО-ДПМН секако со понудена соработка и на другите пратенички групи и пратеници, врз основа на член 184 став 1 од деловникот, ќе поднесе до собранието предлог одлука за разрешување на министерот за здравство и заменикот на министерот за здравство. Нема да понесеме овој пат интерпелација, затоа што не сакаме оваа интерпелација да доживе судбината како и изминатите интерпелации кои што беа поднесувани во минатото и никогаш повторно истите да не бидат точка на дневен ред и практично да ја преполнат фиоката на Талат Џафери. Нема повеќе простор и нема кај него место за криење на овие луѓе кои што се неспособни владени функционери. Предлог одлуките за разрешување ќе бидат доставени во вторник пред одржување на веќе закажаната средница со барање да бидат ставени токму на дневен ред на истата. Штом премиерот Заев си подигрува со собранието и не ги доставува оставките до органот кој што е надлежен и органот кој што ги избрал министерот и неговиот заменик, тогаш ќе одиме по оваа процедура. Мора да се обезбеди и гарантира независна истрага. Ви благодарам. Доколку имате прашања, повелете, стојам на располагање. Поред за пресконференцијата, мислам дека имаме доволно материјал за тетова ситуацијата. Би сакала да ве прашам за изборите. Еве, заврши рокот за поднесување на кандидатурите. Поднесени се веќе до Државната изборна комисија. Кои се вашите очекувања за изборите? Веќе се познати имињата на вашите опоненти. И каква изборна кампања можеме да очекуваме? Па, оно што мене ме прави наистина горд и среќен е тоа што повеќе од 20 политички партии и група избирачи и групи избирачи би рекол влегува во обединетиот опозициски блок и заедно со коалицијата Алијанса на албанците и Алтернатива создадовме навистина можеби во историска смисла на независна Македонија најголем досега опозициски блок кој што како куриозитет е поголем од владениот блок. И тоа е она која што ВМРО-ДПМН се разбира го посакуваше и тоа е она која што граѓаните го бара од опозицијата. За жал, имаме и такви кои што одлучија овој пат да се обидат повторно да направат раздор во опозицијата, но мислам дека граѓаните се мудри, јас верувам во мудроста на граѓаните, ќе ја препознаат нивната намера, нивната лажна намера и нема да го дадат својот глас за овие лажни политичари. Така што да заклучам што се однесува до последниот ден, навистина сум задоволен што за прв пат во историјата на независна Македонија имаме ваков, огромен, голем опозициски блок кој што ќе нанесе сериозен пораз на владината коалиција на овие избори, кој што гледаме полека почна да има определена функционална дисипација.
неколку владени коалициони партнери настапуваат на овие избори самостојно и со листи, но и со кандидати за градоначалници. Ме прашавте исто така за карактерот на изборната трка. Она која што мислам дека треба да го слушнат и видат од нас граѓаните е на достоинствена борба, без ад хоминен напади, без ниски страсти, една политичка кампања во која што треба да го понудиме нашиот поглед кон иднината, проектите кои што им ги нудиме на граѓаните во општините каде што ги гласаат советниците и градоначалниците. Во МРДПМН, јас лично, ќе водиме исклучително позитивна кампања, бидејќи сме апсолутно свесни за две работи. Првата е дека чувството, перцепцијата на граѓаните е дека во Македонија немало никогаш полоша влада од оваа што е сега. И ако ние кажеме дека владата е навистина лоша, нема да кажеме нешто ново. Чувството кај граѓаните е такво. И второ, навистина граѓаните се заморени од црни сценарија, граѓаните сакаат да видат надеж, сакаат да видат визија, сакаат да видат иднина. Се тоа кое што досега во оваа владина коалиција не може да го видат. Така што ВМРО-ДПМН ќе понуди надеж, ќе понуди визија и ќе понуди иднина на овие избори. Да, поведете. Јовица Полновски, 921. Господин Мицковски, вели дека ќе чекате до вторник да ги депонираат оставките во собранието. Зошто веднаш не ја покренете постапката за... Са не знам на кој начин, велите, не интерпелација, на кој начин ќе барате тоа преку собранието. Дали во овие неколку денови кои што стануваат, ден-два, ќе соработувате, ќе контактирате со други политички партии со цел да се обезбеди 61 глас, барем за прифаќање на интерпелација колку што се потребни, а со оглед на тоа што ви од месец март најавувавте дека имате мнозинство во собранието, зошто тоа веднаш не го покренете во собранието? Да, благодарам на прашањето. Јас кажав дека доколку одиме по патот на интерпелација, фиоката на председателот на собранието Талат Џафери е преполна од такви интерпелации кои што за жал поради неговото однесување заштитничко кон овие неспособни кадри во владата никогаш не доаѓа на дневен ред. И таму се стои со месеци. Јас мислам дека имаше една интерпелација за еден веќе поранешен министер за култура која што можеби ќе направи веќе неколку години. Тој веќе не е министер, таму е некој советник во владата на Заев. Мислам дека и тоа веќе не е, така што не можеме да се потпреме на честитоста и на чувството на момент и морална одговорност кај првиот човек во парламентот. И истиот, тој таа интерпелација која ќе биде поднесена веднаш да ја стави на дневен ред, затоа користиме друга деловничка можност, а тоа е веднаш да се констатира одлука со која што ќе се констатира оставката или ќе има разрешување на министерот за здравство и неговиот заменик министер. Таква деловничка можност и според уставот и според деловникот постои. Така што не сакаме повторно да играме пинг-понг и во едни бесконечни надмудрувања на политиканство, сакаме да бидеме практични. Зошто во вторник, бидејќи во вторник е закажана седницата и затоа доблесно ми било од овие двајца и од министерот и од неговиот заменик председницата да ги достават оставките, но доколку тие не ги достават, тогаш ВМРО-ДПМН, пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе достави до спикерот Џафери предлог за разрешување на министерот и заменик министерот и се разбира за тоа ќе побара поддршка и од другите пратенички групи во парламентот. Доколку истите тие пратенички групи се одлучат да ја дадат поддршката, се добре дојдени. Доколку не се одлучат, повторно, нека им е со среќа. Дали моментално имате поддршката или дополнително ќе се разговара овие денови? Па затоа е оваа пресконференција за да ги најавиме чекорите. Реков, првиот чекор е тој. За два дена од денеска ќе има можност јавноста да дознае дали ја имаме или нема. Па додиме чекор по чекор. Додиме чекор по чекор. Дали имате други прашања? Ако немате, ви благодарам.